Зборува глас од Македонија. Зборува глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот навечер преку етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101,3 FM. Ова е радиопрограма за овој час. Нека ви пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонуда со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. Ете, помина уште еден Илинден, почитувани слушатели. Па со радост и убавени да го дочекаме пак идниот Илинден. Денес се навршуваат 112 години од поделбата на Македонија во Букурешт. Вечерва ќе дадеме прилог за да се подсетим на тој злобен Букурештки договор 1913 година и да се соочиме со вистината дека историјата се повторува или поточно асимилирањето од страна на западните држави, оние исти европски лудничави, блудничави. Ќе дадеме од рубриката Жена, мајка и дом значењето на кромидот, а верувам дека ќе успееме и да ви дадеме блиц вести. Па нека ова вечерашна емисија отпочне со песна и Блага Петревска.
Црквата Свети Климент Охридски располага со 3 модерно опремени сали. Телефонот е 416-421-7451. За вашите семени слави, крштевки, родендели или било какви манифестации, повелете во една од 3 модерно опремени сали на Црквата Свети Климент Охридски. Исто така за религиозни денови и во недели повелете на заедничка богослужба. Телефонот е 416-421-7451, а секој четврток пак на заеднички ручек. Со удобна сала за помали свадби, крштевки, родендени и слично ви нуди управата на Црквата Света Недела од Еджекс. Вкусното јадење во вторниците е прочиено на секаде со шефот на кујната Марија Ангелеска. Јавете се на телефон 905-431-4944. Исто така за религиозни празници или во недели повелете од 10 часот утрото на заедничка богослужба. Еве и едно важно соопштение. Радиочасот Глас од Македонија е во сериозна финансиска криза, за која добивме и нота или ворник, за да се затвори, а рок се даде до крајот на септември, за да се исплатат нерешените трошкови. После 55 години постоење на овој најстар радиочас Глас од Македонија, доколку мислите, почитувани слушатели, дека е во корист за доброто на Македонија и на македонскиот народ, како и на македонската земјица, би ве замолила да излезете што е најбрзо во пресред, помогнувајќи го секој еден од вас или индивидуално, или друштва, организација, црква или бизнисмени. Тука го отварате и вашето срце, колку ви значи македонството со вашиот доброволен прилог, за да и понатаму продолжи да се емитува ова радиопрограма. Се надевам дека ќе излезете во пресред и нема да дозволите да пропадне уште едно македонско, да го наречам, дело, кое во изминатите години служеше на македонската комуна и македонската кауза. Ваше да одлучите дали треба да постои ова програма или не. Дали беше корисна за пропагирање и брањење на се што е македонско или не. Клучот е во вашите раце. Вие ја решавате судбината на овој најстар македонски радиочас Глас од Македонија. Размислете надолго и на широко и одлучете. Телефонот наш е 647-780-6549. Интензивниот мирис, аромата што го прави Flowers by Lilac, го освежува вашиот дом и вашето срце и душа со позитивна енергија. Затоа ви треба и професионалност на тој цветен аранжман. Покрајва се секогаш Flowers by Lilac, која ќе ви направи аранжман со голема љубов кон работата, а посебно со задоволство кон својот муштерија. За било какви настани, како свадби, крштевки, родендени или други настани, препуштете на Flowers by Lilac. Јавете се на телефон 416-624-0853 или 647-780-6549, а можете да зборувате македонски. Бидете со нас, за да и ние бидеме со вас. Телефонот е 416-624-0853 или 647-780-6549. Собственичките на цвеќарата Flowers by Lilac, Марија и Христина Белчевски, на сите вас ви посакуваат пријатно дружење со радиочасот Глас од Македонија. А сега, како што реков, да одиме со прилогот од 112 години од катастрофалната поделба на Македонија во Букурешт.
Македонија на денешен ден, 10. август, го одбележува еден од најтрагичните датуми заедно со Преспанскиот. 112 години од тој проклет букурешки така наречен мировен договор, кога етничка Македонија ја разделија меѓу балканските држави. А за ваша информација да спомнам, почитувани слушатели, да кажам дека палатата во која се потпишале во 1913 година во Букуреш за поделба на Македонија веќе не постои. Урната е во 1946 година, откако за време на Втората светска војна била бомбардирана. Букурештиот мировен договор, потпишан на 10 август 1913 година помеѓу завојуваните страни во Втората Балканска војна – Србија, Црнагора, Романија и Грција од една страна и Бугарија од друга страна. Во оваа војна Бугарија била принудена на отстапки, бидејќи била притисната од другите завојувачки страни. Имено кралството Романија со својата војска вршело постојан притисок од север, здружените војски на Србија и Грција напаѓале од запад, а отоманската војска вршела напад од исток. Со овој договор исто така била извршена повторно поделба на териториите што дотогаш биле под турска власт: Македонија, Косово и Метохија, Васовичи, Санџак, Тракија и Северен Епир. Македонија била поделена на тој начин што нејзиниот најголем дел, односно Егејскиот, кој потпаднал под Грција, Вардарскиот потпаднал под Србија, Пиринскиот дел под Бугарија е даден, а Мала Преспа во Албанија. За Романија ја добила јужна Добруџа од Бугарија и се зголемила за 8.000 километри квадратни со 303.000 жители. Таму на Букурештиот договор присуствувале од Романија Титу Мајореску, председател на конференцијата, Александре Маргиломан, Таке Јонеску, Константин Дисеску и други. Од Грција Елефтериос Венизелос, Димитриос Панас, Николас Политис и други. Од Србија Никола Пашич, Михајло Ристич, Мирослав Спалајковиќ и Милан Недич. Црнагора Јанко Вукотич и Јован Митановиќ, а од Бугарија Димитар Тончев, Иван Фичев, Сава Иванчов, Симеон Радев, Константин Станчов и други. Македонското гледиште за решавање на македонското прашање. На 1 март 1913 година, 7 месеци пред подпишувањето на договорот, представниците на македонската колонија во Петроград, Гаврил Константиновиќ, Димитрија Чуповски, Наце Димов и Александар Везенков подпишале меморандум за независност на Македонија и му го предале на министерот за надворешни работи на Велика Британија Едвард Греј и на амбасадорите на големите сили во Лондон. Со меморандумот Димитрија Чуповски изработил и карта на Македонија во боја со сите специфичности што аргументирано ги докажувале посебноста и причините за самостојноста на Македонија. Меѓутоа, поради сопствените интереси и во отсуство на какво било чувство на реалност и за македонскиот народ, големите сили судбината на Македонија ја оставиле да ја решат за војуваните балкански држави. На 9 август 1913 година Букурешката конференција на својата пленарна седница го усвоила текстот на договор за мир. Србија го добила Вардарскиот дел на Македонија, Косово, дел од Метохија и дел од Санџак. Со тоа била зголемена, значи со 38%, односно 1.290.000 жители. Црнагора ја добила територијата Васовичи, дел од Метохија и дел од Санџак. Таа се зголемила за околу 260.000 жители. Грција ги добила Северен Епир, Егејскиот дел на Македонија, Халкидичкиот полуостров со Солун, дел од Западна Тракија и бројни острови во Егејското море и се зголемила со 1.624.000 жители. Бугарија го добила Пиринскиот дел на Македонија, Струмица со околијата и дел од Западна и Источна Тракија. Таа се зголемила со околу 600.000 жители. Излез на Егејското море Бугарија добила од сливот на Места до сливот на Марица со пристаништето Дедеегач.
Границите на Македонија по Букурешкиот договор. Територијата на Македонија во рамките на Отоманското царство до Балканските војни го представувала централниот дел на Балканскиот полуостров. Таа се граничела на север со Шар планина, Скопска Црна Гора, Козја Кирила. Западните граници се протегале преку планините Кораб, Јабланица, Грамошта и Пинт, на југ по реката Бистрица до Егиско море и на исток до сливот на реката Места. Во рамките на овие географски граници, Македонија зафаќала површина од 67.741 км квадратен. Со Букурешкиот мировен договор Македонија била поделена на тој начин. Така, како што реков, егејскиот дел припаднал со 51% за Грција, Вардарскиот 38% за Србија, окупирани нормално, Пиринскиот дел со 10% на Бугарија, јужниот брег од Охридското езеро Мала Преспа биле доделени на Албанија. Новата бугарско-српска граница започнувала од врвот на Патарница и одела по линијата на старата бугарско-турска граница до Диздарица, потоа одела до вододелницата меѓу Вардар и Струма, минувајќи преку Луловиот врв во Обел, Полјазни, потоа Понорица, Кадица, Ченгино Кале, Сртот Клепало, Сртот на Малеш планина, тука свртува на запад, поминува преку Сртот Драгнов Даг, Кади Мезер, Тепе, Кале Тепе, ја поминува Новичанската река, јужно од селото Рајанци, поминува меѓу селата Ословци и Сушево, па преку реката Струмешница, меѓу Радичево и Владевци, па се качува до вододелницата на Вардар и Струма. Бугарско-грчката граница започнувала на Сртот на Беласица од српско-бугарската граница, минувала северно од Јуроклери па преку Струма, оди на исток на Ченгинек Капеси. Од таму излегува на Сртот Алиботуш, потоа по вододелницата и Стргач. Тука свртува кон североисток и пак по вододелницата оди по Сртот, односно источно од селото Ракиштен и ја преминува Места и оди кон врвот Руса и Железа, го сече Доспад и излегува на Чука. Одовде повторно по вододелницата преку Сбоково, Кадиркој, Авлик Дак, Каин Чап, Дебликли слегува на југ во вододелницата, односно се свртува на исток јужно од селото Карово, од тука пак на исток минува северно од селото Кајборо и се качува на север. Потоа слегува на југ преку Цигла, Кушлар и оди по вододелницата Места и Јаси Еверенедере, излегува на Ахпад Дак, а потоа кон Окчилар, па од тука по реката Места до Егејско море. Границите меѓу Србија и Грција во Македонија во согласност со Букурешкиот мировен договор била утврдена во Белград на 16 август 1913 година. Граничната линија почнувала на Сртот Беласица, па одела минувала преку Дојранското езеро во правецот кон Мачуково, потоа минувале реката Вардар и оделе северно од Сехово, по возвишението Тушет Балкани, по висот Блатец, планината Ниџеп и кај Макчелан, а потоа одела на запад по висот Старков гроб, потоа јужно од селото Кремјан и натаму меѓу Кенали и Негочани минувала преку Рахово и Драгош. Потоа јужно на селото Долнодупени минувала преку Преспанското езеро, оставајќи го на Србија островчето Голем град и излегувала јужно кон селото Коинско. Од тука одела по возвишение на Вакуфица кон врвот Горица, од таму одела кон селото Бач, Пешкопеја и се до албанската граница. Веднаш по подпишувањето, тоест на 11 август 1913 година, Австро-Унгарија, Русија и Бугарија барале ревизија на договорот со оглед на бројните неправилности, недоречености и нелогичности во поделбата на териториите и во донесувањето на одлуките. На 14 август Русија ги отфрлила намерите за ревизија на договорот, па со такво барање останале само Австро-Унгарија и Бугарија, на кои остро
им се спротиставила Франција. Букурештскиот мировен договор представува единствен меѓународен договор што не ги подпишале сите големи сили и што бил во голема мера против нивните интереси. Исто така големите сили не ги зеле предвид барањата на македонскиот народ, чии представници од повеќе асоциации, особено од Русија и Швајцарија, интервенирале да се зачува идентитетот на македонскиот народ и единството и целината на македонската територија. Со распарчувањето во Букурешт, Македонија од централен и најзначаен дел од Балканот станала периферија и провинција на балканските земји. Веднаш потоа започнало асимилирањето на македонското население во јужни Срби, бугари, славофони грци и албанци. Дури и во пребројувањето на жртвите и загубите во Втората Балканска војна, македонското име не се спомнувало никаде, иако војната главно се водила во Македонија. Според извештаите, Србија наводно загубила 44.500 луѓе, Црнагора 1.400, Грција 20.000 и Бугарија 93 луѓе, вкупно 158.000 луѓе. Наведените факти недвосмислено докажуваат дека балканските војни се подготвувале и се воделе за поделба на турските поседи во Европа. Единствениот принцип врз кој се одредувале и се поставувале границите било правото на посилниот, односно оружјето. Букурештскиот договор кој беше потпишан во 1913 година по Втората Балканска војна, Македонија е само дел од Османската империја, која не е потписник на тој документ, зашто и представник од Македонија не присуствуваше.
А сведоци сме дека Македонија се уште ги живее и доживува секојдневно последиците од тој проклет Букурешки договор. За тој Букурешки договор битно влијание имаше факторот европски, големите сили или поточно Англија, Франција, Русија, Германија, кои застанаа за тогашните и новоформирани балкански држави, им дадоа легитимитет, а како потврда за сето тоа е Версајскиот мировен договор или Версајската мировна конференција во 1919 година со мала ревизија и мали територијални промени кои уште еднаш ја потврдија извршената поделба на Македонија за нивни лични интереси. Иако имаше многу барања од Македонија, од македонците и од македонски организации и друштва за решавање на македонското прашање, што значи дека во историјата нема случајност и дека се е поврзано, смислено, стратешки и спланирано. Ако Србија, која го имаше вардарскиот дел од Македонија и без војна го отстапи во 1991 година, едноставно тоа го изгуби тој плен, би рекла, од балканските војни, што за тоа пак соседите злочинци од југот и истокот, односно Грција и Бугарија, ја искористија таа шанса со нелогични, недвосмислени услови, а многу повеќе плашејќи се дека со отворење на границите ќе дојде до културно и духовно обединување на македонскиот народ, затоа и ден денес работат на целосно уништување нас македонците и се што е македонско. Пред меѓународната јавност не прават како да сме загрозувачки фактор за нивната стабилност и територијален интегритет, што значи политиката на Брисел или на таа недемократска Европска Унија е резултат од Букурешкиот договор, но и малку пред тоа од Берлинскиот договор. Букурешкиот договор е што и денес состојбите се исти, а дури и полошо и по 112 години. Ставовите на тие така наречени дами држави или одредени сили за жал остануваат се уште исти. Не се свесни, тоа е судбоносно не само за Македонија, туку и за поширокиот регион на Балканот, иако најмногу е засегната Македонија која се најде во позиција да и се негира низивното вековно име. Дојдовме до тоа дередже дури да ни уништат се и јазик, нација, историја, култура, нашиот идентитет, иако македонците уште од пред 1913 година се надеваа дека ќе добијат самостојна македонска држава, независност пред Албанија, што поради тие лудничави дами европски држави не се случи. Иако Македонија и во тоа време на своите етнографски граници не беше нити од Србија, нити од Бугарија, а да не зборуваме за Албанија дека беше помала. Крај ридини Светите браќа солунски, Кирил и Методија, Солун крај белото море, свето писмо создадат. Климент и Наум Охриски, народот свој го просветија, окрит крај води езерски, по прво школу македонско. Македонијо, мајко страдалнице, со векови крв е газена.
Цар македонски, тебе те обедини. Najsilno carstvo na Balkanu беше земя македонска. Низ векови чемер бигорни, душман по душман те газеше и юнак до юнак ти рагаше. Гоце, ченто андоно. Ќе послушам нешто интересно што председателката на Република Македонија Гордана Силјановска-Давкова неодамна пред присутните го спомна абецедарот, букварот, кој беше направен за македонците од егејскиот дел на Македонија. Точно Давкова спомна дека пред 100 години за постоењето на македонскиот јазик и народ, а сега не сме постоеле, што е вистинска трагикомедија. Инаку, почитувани слушатели, да спомнам дека абецедарот е направен врз основа на битолско-леринскиот диалект. Овој абецедар, буквар, беше подготвен од специјална комисија на грчката влада, во која беа Папа Захарију, исто така Сијакцис и Лазару, под меѓународен притисок и покровителство на Друштвото на народите во Женева, а отпечатен во Атина 1925 година. Моето прашање е: сите овие новоформирани балкански држави, а и пошироко на кои Македонија им даде писменост, наука, цивилизација, за жал се уште нецивилизирани и полуписмени или никаква неписменост, а може би со второ или четврто деление, сега ми се прават чауши на туѓо, китејки се со туѓи перја. Заплакала е Македонија, заплакала. Затој ми Путин Владимир. Каде си Путин Владимир, сега да дојде? Од ЕУ НАТО да ме културиш. Каде си Путин Владимир, сега да дојдеш? Од Америка да ме културиш. Слушам те, народ поробен, македонски. Внуци на Александар Македонски. Сега ќе свршам јас во Сирија и во Турција. Идам таму Македонија. Сега ќе свршам јас во Сирија и во Турција. И одам таму Македонија.
сме народ, народ православен, најдобар. Јас ќе ве спасам од ѓавол амерички. Климент и Наум нас ни дадоа слово азбука. Вие ни дадохте црква и писменост. Климент и Наум нас ни дадоа слово азбука. И ние тоа не го забораваме. Абре демони на ова планета, вие недоквакани дами од Западот, од Европската Унија, а да не зборуваме и за некои други што сте се таму членови. Дали знаете дека првиот македонски или словенски универзитет во Европа со 3500 ученици студенти во 886 година или во 9 век да речам, Климент Охридски во Кутничевица ја оснива таа Охридска книжевна школа, тоа што вие и денес не можете толку студенти да соберете, а тогаш самите вие не знаевте кои сте и што сте. Дури ни мрсулите не си ги бришевте, туку ги лижевте. Зарем вие, дами, така наречени аристократи од Европската Унија, имате да кажете, татарите и африканците дојдени во државите што вие ги направивте, Бугарија и Грција, нема потреба да се мачат, да се мачам да зборувам или да трошам зборови за нив, зашто не заслужиле за мене. Тие се корпа за отпад или корпа за подбришење. А вие, дами од Европската Унија, нам не сте ни потребни да бидеме со вас. Најцрните денови на македонската историја што ги направивте во 20 век и продолжувате и во овој 21 век, ви гарантирам дека никогаш нема да го заборавиме. Ако Господ Бог створил или природата створила машки и женски пол во така наречени дами и господа од Европска Унија, па и Америка и Англија, нам не ни требаат услови покрај другото да мажи се облечат во фустани со штикли и кармин на устите, или како што велите, кога ќе пораснат децата, тогаш да се идентификуваат дали се машки или женски пол. Задржете си го тоа за вас, а грците и бугарите можете сигурно да го најдете кај нив, затоа може би се брзаа за да бидат во вашата Европска Унија. Таа нацистичка унија, која во брзо време ќе потоне како брод. Задржете си го, зашто ние македонците сакаме нашиот наталитет да ни расне, да се раѓаат нови генерации верни чеда и бранители на македонската земја, зашто тоа е аманет од нашите предци. И тој Букурештски договор од Македонски манифест го искина и Преспанскиот, и Букурештскиот, и Тиранскиот ќе го искинат. Им доаѓа времето, ако владата не може, најсилното оружје, тоа е народот македонски, ќе го направи кој уште малку тлее за да дојде вистинскиот час. Народи мој македонски, сме успеале и пак ќе успееме, само да бидеме сплотени, а вечна да ни биде Македонија со македонскиот народ. А сега еве кон овој контекст и една моја песна од мојата поезија. Три златни алтани носиме, земјо мила, три историски линдени, победнички, славенички, три историски години, 338 година пред нашата ера, 1903, 1944.
1991 година добивме независност, а сепак окупирани однадвор. Но и тоа ќе го пребродиме, зашто го чекаме петтиот Илинден. Го чекаме Илинден кога прангите конечно ќе ги скинеме и еднаш за секогаш Македонија ќе ја обединиме. Dajte i koski, ubete i kosi, očite ti vadat, živa mi te jadat. Gladni se majko, žedni se, takvi se od vekot. Nesrećni majko, kutrite, velat ti si leko. Racete si brišat od tvojte rani i voda da se zapali štom smenije tuka. Majčice seke izdržiš, srce da ni čuka. Pusti da ste site, majčica što vaši majki imate, naša taja gibate, duša da ti zemat, zlobnici ništa neke smenat, večno ti je seme to, majko Makedonijo. Уште еднаш да ве подсетам, почитувани слушатели, дека радиочасот Глас од Македонија е во сериозна финансиска криза, за која добивме и нота или ворник за да се затвори, а рок ни дадоа до крајот на септември, но сепак да се исплатат нерешените трошкови. После 55 години постоење на овој најстар радиочас Глас од Македонија,
Доколку мислите дека е во корист за доброто на Македонија и македонскиот народ и македонската комуна, би ве замолила да излезете што е најбрзо во пресред, помогнувајќи го секој еден од вас да ни помогне индивидуално или посебно да речам, или друштва, организација, црква или бизнисмени. Тука го отворате вашето срце, колку ви значи македонството за сите вас, со вашиот доброволен прилог, за да и понатаму продолжи да се емитува оваа радиопрограма. Се надевам дека ќе излезете во пресред и нема да дозволите да пропадне да уште едно македонско, да го наречам, дело, кое во изминативе години служеше на македонската комуна и македонската кауза. Ваше да одлучите дали треба да постои оваа програма или не. Односно, дали е и беше корисно пропагирањето и бранењето на се што е македонско во овие радиоемисии што ги давав или не. Клучот е во вашите раце. Вие решавате судбината на овој најстар македонски радиочас Глас од Македонија. Размислете овој пат надолго и на широко и одлучете се. Телефонот ни е 647 780 6549. За жал, рубриката од Жена, мајка и дом и за Кромидот во оваа емисија не можеме да презентираме, но затоа пак да ги чуеме блиц вестите од Македонија. Председателот на Собранието Африм Гаши денеска ги распиша локалните избори. Медиумите не беа повикани на чинота, согласно информацијата од службите. Првиот круг ќе биде на 19 октомври. Информациите ги има колешката Катерина Нешкова. Имаме во живо од пред Собранието. Катерина, веќе и официјално сме во предизборен период. Така, изборите се распишани. Првиот круг на локалните избори согласно законските одредби ќе се одржи на 19 октомври 2025 година. Онаму каде што нема да бидат избрани градоначалници ќе се оди на втор круг на 2 ноември. Ќе се бираат градоначалници и советници за 80 општини плюс градот Скопје. Согласно законската обврска, распишувањето на изборите го прави собранискиот спикер Гаши, но невообичаено за досегашната пракса. Тој распишувањето го направи практично во својот кабинет без присуство на медиумите. Сите оние снимки кои што ги гледаме во позадина всушност се направени од собраниска камера и така лиферувани до медиумите. Гаши при тоа не даде видеоизјава за самиот чин на распишување, испрати писмена порака до граѓаните, но и до учесниците на самите избори, велејќи дека изборите треба да одразуваат слободната волја на граѓаните, а не да бидат резултат на притисоци или манипулации. Вели да овие избори треба да покажеме европски вредности. Како што пишува во пораката испратена до медиумите, упатувам јасен и искрен повик до сите политички сили, кандидати и соодветни структури да покажат висок степен на политичка култура, да избегнуваат каква било форма на притисок, разделбен говор и секој обид за инструментализација на институциите, на јавните ресурси за партиски интереси. Ова е процес што треба да се фокусира на граѓанинот, на неговите реални потреби и предизвици и на конкретни решенија што секој кандидат треба да ги понуди, напиша Гаши во своето писмено обраќање. Инаку да споменеме дека Собранието, имајќи предвид дека се работи за локални избори, не се распушта, тоа е во постојано заседание и ќе продолжи да се функционира. Ова функционирање ќе биде само за административни потреби. За сега планирани седници нема, но тоа не исклучува можноста по евентуална потреба заради итни и неодложни точки пратениците сепак да бидат свикани на работа. Одбегнувањето да се одржуваат пленарни седници е направено со цел да не се злоупотреби собраниската говорница во изборни цели. Да, Катерина, по ова надлежностите ги превземе Државната изборна комисија, има ли некаква информација од таму? Да, решението што го потпиша Гаши оди директно во Државната изборна комисија, таа ќе ги спроведува изборите. Веќе во 17 часот е закажана првата седница на Државната изборна комисија, која што седница е традиционална и на нејзе всушност се утврдуваат роковите и изборните действија кои што треба да следат од моментот на распишување па се до моментот на објавување на официјалните резултати од изборите. Се знаат и првичните рокови, бидејќи тие се дадени и во самиот изборен законник, а тоа е
дека изборната кампања трае 20 дена, потоа дека кандидирањето за градоначалници и советници се случува најдоцна 35 дена пред одржувањето на изборите. Она што можеби е најбитно за граѓаните е увидот во избирачкиот список и проверката на нивните податоци за тоа каде гласат и дали имаат право на глас, кој што увид ќе започне 15-тиот ден од денеска, а увидот ќе трае 10 дена. Инаку да споменеме дека во надлежност на ДК и формирањето на избирачките одбори ќе би има 3500 избирачки места, на кои што треба да се изберат 21.000 административни работници кои што ќе ги надблюдуваат и ќе ги организираат и спроведуваат изборите. Дополнително, партиите кои што на парламентарните избори освоја најмногу гласови, 4 главни партии, а тоа се ВМРО, ДПМН, СДСМ, ДУИ и коалицијата Вреди, ќе треба да имаат и своји членови во избирачките одбори, кои што ќе бројат 14.000 вкупно. Овие избори, според досегашните најави и планирања, ќе бидат едни од поскапите, ќе чинат 9.760.000 евра, пари кои што во најголем дел, речиси 2/3, ќе одат на политичко финансирање. Сите овие детали со точни датуми какви се Ова наше издание на Радио Час од Глас од Македонија ќе го завршиме со големата и искрена благодарност што другарувавте заедно со нас, а се надевам дека ви исполнивме дел од вашето очекување во оваа емисија, која, како и другите радиоемисии, ги поставуваме на YouTube под The Voice of Macedonia, а од вас бараме да кликнете на Subscribe. Посакувајќи ви пријатна седница, слушајте не идната недела од 6 часот попладне, кога повторно ќе се јавиме директно во вашите домови со гласот, со зборот и песната од Македонија, преку бреновата должина на CMR радиостаницата и бреновата должина 101.3 FM. Вашиот уредник и водител на Радио Час од Глас од Македонија, Драгица Белчевска, ви посакува добра ноќ.
Aleluia.